Прва дојава за поставена бомба во училиште во Охрид. Утрината во 7 часот и 6 минути на електронската адреса на Општинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски стигнала порака со заканувачка содржина дека во објектот е поставена бомба која може да експлодира во текот на денот. Пораката е испратена од имейл адреса ISIS Балкан. По закон е забрането е било какво верско политичко делување, значи тука не би можел да кажам која е позадината и зошто е тоа така. Јас можам само да кажам дека на вистина не чувството не е пријатно кај било кој, прво кај мене, а и кај останатите, и кај ученици, вработени сите комплетно во центарот. Во секој случај апелирам што е можно побрзо да се откријат сопствениците на овие имейл адреси, да се санкционира што е можно побрзо за да може да функционира воопшто цела држава како што треба. Веднаш биле информирани сите надлежни институции, а учениците кои веќе биле на првиот час кога стигнала дојавата за бомба, како и сите вработени, биле евакуирани. Часот е 10, училниците се празни. Во холот нема никој. Учениците од првата смена доаѓаат да се ги земат ташните и ранците кои што бегајки по дојавата за бомба ги оставиле во училниците. Директорот на ова средно училиште вели дека сепак настава во втора смена ќе се одржи. По извршената антитерористичка проверка констатирано е дека дојавата за бомба е лажна. Инаку средното училиште Свети Наум Охридски се наоѓа на излезот од Охрид, во населена средина, а непосредно има индустријска зона. За подсетување, вчера, освен во Скопје, Битола, Прилеп, Тетово, дојава за бомба имаше и во училиштето во Струшкото село Подгорци. Изминува и третиот месец откако дојавите за бомби ги реметат учениците, родителите и целиот образовен систем, а сторителите никако да се откријат.